Вети стабилизирање сега размислува за стечај. Вице-премиерот Кочо Ѓушев смета дека можно трајно решение за загубарот Еврокомпозит било почнување на стечајна постапка слична како она со Фени. Тој рече дека бил оптимист дека Прилепската фабрика можела наскоро да почне со работа. Може да заврши стечај така како што завршува секаде во светот, на позитивен начин, без испуштање на работници и со продолжување на континуирано работење на фабриките. Тој модел ќе се обидеме да го примениме и на Еврокомпозит. Тој модел покажа резултат, но тој модел покажува резултат само ако имате честни намери и имате, значи, капацитет да го спроведете. На вчерашната владина седница било договорено Еврокомпозит да побара заем од 178.000 евра од ЕЛЕМ и МЕПСО и со тие пари на вработените да им се исплатат по две плати по прекинот на нивниот штрајк минатата недела. Инаку власта под притисок уште минатата недела купи време за решавање на статусот на Еврокомпозит. На работниците уште еднаш им ветија дека ќе добијат по 30.000 денари на своите сметки најдосна за една недела, но парите работниците се уште ги чекаат. Тие и натаму не веруваат дека нешто ќе се смени. Оставени на милост и немилост пред камерата на Алфа се жалеа дека не можат да закрпат крај со крај. Во меѓувреме на вработените во Еврокомпозит, чии загуби се проценуваат на 5 милиони евра, не им се исплатени плати и придонеси за изминатите 6 години.